Поттикнување на свеста кај децата и кај родителите за повеќе време, дружење со природата, поттикнување љубов и грижа кон неа. Ова е посебно важно во денешното време на модерни технологии, кога децата поминуваат најголем дел од денот пред компјутери, телевизор, телефони, велат организаторите на настанот Градинарскиот центар Фоја и коалицијата Боите на животот. Дејан Пешев, едно од дечињата кои беа дел од денешниот настан, вели дека е среќен што учи како се развива процесот на садење на дрвца. Овој ден е важен за мене бидејќи учам како се садат дрва, виднината ќе може да садам дрва, а исто така дрвата се многу потребни бидејќи на нив им треба јаглерод диоксид, а на луѓето тој им е многу штетен, а они дрвата произведуваат кислород. Георги Самарџиев од Градинарскиот центар Фоја вели дека децата од мали нози треба да се запознаваат со начинот на кој функционира природата. Јас би рекол, ова е најмалку нешто што може да направиме како дел од воспитувањето на нашите деца е тоа да ги научиме да ги одгледуваат, да ги садат и да живеат заедно во една симбиоза со природата. Илјана Пешева, представничка на коалицијата Боите на животот, вели дека е повеќе од потребно поврзување на децата со природата и нивниот понатамошен ангажман во нејзина заштита. Целта на овој едукативен рекреативен настан е децата да научат како се сади од едно големо дрво, како од каде почнува целиот процес и што све е потребно и кои све фази поминува едно дрво, додека не израсне во онаа голема форма која што ние гледаме околу нас. Овој настан традиционално се организира четврти пат поред и според организаторите, интересот секоја година се зголемува.